Неретко ми се случува во една иста вечер да сакам да посетам повеќе културни настани. Со среќа можам да констатирам дека културната понуда во Скопје на вистина од ден на ден станува се побогата и човек неретко се наоѓа во дилема што попрво да види. Дали промоција на нова книга, дали некаква театарска представа, премиера, концерт и така натаму. За жал, наспроти таа голема понуда, во медиумите, особено на телевизијата би истакнал, па дури на радиото, освен бегли информации, дури не ги добиваме ни информациите што се случува. Се случува тие настани да поминат без никакво одбележување, без никаков коментар. Медиумскиот простор станува практично монополизиран од содржини кои се прилично тривијални, банални. Да речеме, ако има некаков најголемиот дел, како што сите знаеме, е посветен на дневнополитичките настани, кои како да наликуваат веќе некогаш и на шпански серии. Истите информации ги добиваме во 1001 верзија. Неретко, за жал, медиумите се претворуваат во елементи за пропагандна машинерија. Она што се нуди како филмска програма исто така е загрижувачки, особено тие серии кои мислам дека навистина не нудат ништо ново во медиумскиот простор, а едновремено се случуваат прекрасни настани. Еве да кажеме, во Скопје последнава година гостува 50-тина реномирани светски автори, писатели, кои тие што ја следиме литературата, нормално бевме на нивните представувања, но по широката јавност, речиси, не ни знаеше дека тие беа во нашиот град. Јас многу повеќе би сакал во медиумскиот простор да можеме да ги следиме уметниците, многу повеќе да може да ги следиме луѓето од културата, па и од науката, се разбира. Таа загриженост што би сакал да ја споделам со публиката биа поврзал дури со она што се случува и во јавниот простор, не само во медиумскиот простор. Мислам дека нека една прошетка по најголемиот булевар во земјава и се разбира во главниот град, партизански одреди, може да ни покаже дека на тој голем булевар нема ниту една книжарница, има само една библиотека, значи од почетокот до крајот. Има многу малку објекти поврзани со културата, а веќе има безброј обложувалници, казина, што исто така кажува дека ако третманот кон културата продолжи во оваа насока, значи тоа практично игнорирање на значајни настани што се случуваат, мислам дека се повеќе ќе тонеме во таа баналност на една празна содржина која еве не обсипува од медиумите.